Конечно, треба да биде јасно чија е одговорности и соодветно на тоа да се реагира. Хелсиншкиот комитет бара да биде разрешен директорот на училиштото, затоа што со неказнивост вакви ситуации ќе се повторуваат и во иднина, смета Пировска. Се уште мислам дека никој не е одговарал за тоа што им се случува на тие деца, дека никој не е одговарал за тоа што му се случува на семејството во целина. Затоа што нашиот впечаток е дека семејствата кои што имаат член со одредена попреченост, психичка или физичка, било каква, всушност ја преживуваат целата травма заеднички. Токму поради тоа шетање низ институциите, токму поради тој несоодветен однос од средината. Застрашувачки е фактот дека и покрај тоа што инклузивноста се подразбира, се уште има случаи кои се потврда за стереотипи присутни кај самите родители, кои потоа се пренесуваат и на децата. За инклузијата е потребна подготвеност на општеството за емпатија, која се создава уште во најрана возраст, во семејството, во градинките и низ целиот образовен систем. Општеството во овој момент и системот во овој момент го направило своето, односно доделен образовен асистент, кој сиот има континуирана поддршка од страна на ресурсниот центар во поглед на сите она која што треба нели да се обезбеди за ученикот од страна на поддршка, согласно целите поставени во проценката од телото за функционална проценка. Меѓутоа, овде се соочуваме со ниска сензибилизација конкретно на општеството или заедницата каде што им блаживе. Дури ни се случувало да ни се вуваат родители и да бараат Хелсиншкиот комитет да побара тоа одредено дете да не посетува настава со нивните деца заради тоа што било хиперактивно или имало одредена форма на аутизам, што секако од наша страна било отфрлано и им било објаснувано на родителите дека тоа не е во ред и дека ние се бориме за инклузија. Случајот со Амбла ја шокираше јавноста за тоа што на девојчето со Даунов синдром и беше оневозможено да учи со другите деца. На првиот час во второто полугодие таа беше сама во училницата затоа што родителите на нејзините соученици потпишале петиција дека девојчето наводно било агресивно и пречало во текот на наставата. Веднаш реагираа повеќе институции, меѓу кои Хелсиншкиот комитет, Народниот правобранител и Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, во насока на изнаоѓање решенија.